И поздрав на сите, добре дојдовте во моето ново видео. Денеска ќе снимаме FUT Draft. Па да почнеме. Значи, првин треба да избереме беч. Ајде ќе го избереме на мојот омилен клуб за кој навивам. Да, Лестер Сити. Шалам се како. Јас навивам за Реал Мадрид. Името ајде нека ни биде Спорт. Не, ќе ни биде како на нашиот познат. Така. Ајде само. Не. Значи, еве овде имате опции, значи, за тимови и такви работи. Ние секако одиме на FUT Draft. Next, добро, ако знаеме сите. Значи, може да почнеме со FUT Draft. За почеток ќе избереме 4-3-3. Формација так, да видиме кои играчи. Опа, имаме и од европско и вака, Форсберг, Маркињош, Сес Фабрегас, Валбуена и Васкес, не, и Нило Мартинес, штопер. Океј, јас би се одлучил овде за Фабрегас, пошто немаме никој друг. Еден напаѓач, Хезус, Мората, Кейн, Ембапе и Икарди. Икарди секако не е повикан на светското првенство, али овде ќе го земеме, не знам. Ајде Жезус, иако Кейн сакам. Кој се овие? Океј, Ширле го имаме. Да видиме овде, овде никој добар немаме. Да видиме Мусонда, нема да прави линк. А, уствари ќе прави, ако сега добиеме некој добар, ајде него. И сега Фабрегас и овие ако ги замениме, ето линк, прв линк во нашиот тим, значи да видиме, Ковачич може, само што е он од Балканот, не знам овој сквад како ќе функционира. Ајде Стрилич, пошто ќе имаме Hyperlink, Марзали, Рохо, да видиме, да, може, не. Кимпембе, добро, Арело може, Французи, некој Линделов го добивме, така да немаме некој друг линк. Те молам, некој, ту, Трипиер. Океј, супер, за сега тимов не изгледа лошо, но мораме саб да земеме, секако голман Фабијански, немаме никој друг, да видиме Жорди Алба. ОМГ, Жорди Алба го добивме, океј, ќе имаме некој Hyperlink, валјда. Джонс, да видиме, Милано, Стротман, Фернандиньо. Го земаме Фернандиньо. И не знам, ќе видиме после нешто ќе направиме. Битно е, сакам Иниеста да го добиеме. Тевес, чудно, Лиури. Е, може, вака сега нешто да искомбинираме. Ако го земеме Лиори Сане, или за right wing, ќе го земеме Акуна за right wing. И пазете се. Топ, ќе имаме подобар chemistry. Пако Алкасер можеме. Значи го земаме Пако Алкасер, ама неќем да ни игра прва. Бар овде да беше некој. Лукаку или некој. О, може Лингард го добивме. Може, може. Сега, ако го земеме Пако Алкасер, мора. Па тоа ми реци, немаре. Видете, само вие тоа. Океј, нема да имаме линкови, ама сепак подобар играч. Кажи? Што е? Океј, се извинувам, технички проблеми, но тренутно гледам дека ги добивме Санти Казорла Лука Модрич. Ако го земам Санти Казорла, нема да имаме некоја добра игра, но ако го земам Модрич, го ставам Модрич овде, Ковачич овде, ни треба само left wing. Нема да имаме никаков линк, плюс. Не знам, за сега вака нека седи, пошто и Модрич еве вака. А јас да го направам тимот, па се гледаме, значи ми треба минут. Океј, се вратив овде и како што можете да видите, направив нешто, но не до толку добро. И сега ќе ни треба ова да го вклучиме, или валјда не мора. Got it, океј. Значи, вака изгледа нашиот тим. Подобро би било ако поставевме Габриел Хезус овде, ама гледате, губиме хемија. Така да за сега вака нека биде тимот. А сега да видиме. Значи, finish 89, 83, 172, Лингард, Модрич и Кимпембе ни се тука добри играчи. И може да видиме, опа, само малку. И може да почнеме. Значи, играме против Шахтјар. Да видиме што може мојот тим да направи. Лингард и Ковачич да даде гол, чудно Ковачич да даде гол. Пак Алкасер црвен картон, па не ви се. Океј, добивме 5000 coins, 5200 coins имаме во џеб. Идеме против Лацио. Ќе игра Милинковиќ Савиќ. Леле. Изгубивме, дечки. Океј, само 800 coins имаме. И добивме некои пекови. Ајде да видиме на што е ова. Close, океј, exit, yes. Значи, тоа беше тоа за ова драфт. Имаме сега тука пекови некои. Ајде да ги отвориме. Yes. Значи, добивме 6000 coins, немаме ништо, ама ништо да отвориме, буквално. Океј, ова е нешто ново, јас како што гледам. Немам тим или Build a draft, нема везе. Test players, што? Овие се најјаки играчи, сакаш да ми кажеш? Или? Овде има многу јаки играчи, како Ибрахимовиќ, Буфон. Сакам да видам Салах каде е. Еве го Салах, морам да му ги видам оценките. Добро, не можеме, валјда овие се latest players. А, еве, My Club. Океј, значи, што е сега ова? Не знам, ама валјда имаме некои пекови отворено. Multiplayer online draft, опа, тука имаме нешто. Ајде уште еден драфт да направиме и толку, и тоа ќе биде тоа за ова видео. Кажи! Океј, овде имаше некоја реклама, ајде да продолжиме. Значи, овде немаме некоја добра формација баш, но ајде без крила, не знам. Ајде ова ќе ја земеме. И одлучив само од светско првенство, значи, да земаме играчи. Фалкао, Адурис, не, Фалкао нема, Адурис ќе има ли? Ајде, Ериксен. Drinkwater, океј. Иако не е познат, Вас, Руди. Ајде, Руди ќе го земеме, значи да видиме, мораме него единствено. Немаме други. О, видете, вие, тоа само играчи. Ќе го земев Денис Суарес или Геце, ама нема везе. Пишчек, Дани Алвес обавезно. Сега ако ги поврземе овие, да. Океј, да видиме, ако го ставиме Маскерано, нема линк. Или пак Хименес ќе има, а Ховедес нема да има линк, така да ќе го земеме Ховедес, па ќе го преместиме. Би се одлучил за Компани, но мал линк да имаме, ќе треба да го земеме Маркињош, за да има линк. Жорди Алба. Ма Жорди Алба го земам. Што сака нека биде. Ајде, голман. Голман треба некој добар да одбереме. Миньоле. Тер Штеген, Навас. О, па Буфке нека дојде, мам. Не го пропуштаме. Океј, да видиме Кейхил, Гари Кейхил. Сега ако го ставиме Гари Кейхил и да го ставиме Буфон, нема да има линк, ама ќе десниот бек. Не ни треба лев бек, ама ајде ќе го земам. Ориги, Бернандески, ајде Бернандески. Што да не? Ни треба средина некој. Добро, од Египет. Овде можам буквално срањи играчи. Опа, Агуеро го добивме. Тоа вреди. Трап. Ајде, ќе биде Трап, што да правам? Га немам. Опа! Видете вие ова. Ако го земам, ама он е South American. Добро, ајде, ќе го земам. Ајде, да направам нешто. После да најдем. Зашто нема? Добро, последен, молим те, мидфилд. Линделоф. Зашто Линделоф? Зашто Линделоф? Овде ќе го ставам, пошто реално немам друго каде. Океј, вака личи нашиот тим. Јас малце да го средам, па се враќам. Овој драфт искрено е полош од тој другиот, но ако го ставам Миньоле наместо Буфон, подобар кемистри ќе добиеме. Така да, жал ми е Буфке, да, Буфон, ама мора игра Бернандески, Миньоле. Значи, многу грешки направив за ова видео. Ето така. Значи, тоа е тоа за овој сквад. А сега може да одиме на понатаму. Очигледно дека добар тим имаме сега за сега, откако го ставивме Миньоле. Ајде да видиме. Против Волфсбург, Фекир дава гол. Иначе Фекир е алжирец, о, па ние изгубивме. А, не. Лале, 3-1. Уште од самиот старт. Па, добро, бар еден гол дада. Ако не ништо друго. Бек. My picks of the picks, man. Океј, овие пекови биле сейвнати, така да ќе ги отвориме. После ќе завршиме со ова видео. Да, еве ги. Значи, спешал пек имаме. Океј, open pack. Ајде да видиме што ќе добиеме и е Французин, CDM, ах. Добри оцени има човекот, али опа, Марес, Мбапе, Отаменди. О, добри играчи, океј. Боле ништо него ништо. Имаме два вакви пека. Rare player. Ајде нешто. Германец. Опа, некој добивме од европското, океј. Не е нешто добар пек овој. Глик. Па добар е он играч, сваќаш ли? У, Сон го добивме. Може, може, Сон. Gold Pack овде Rare не добиваме. Значи, Мартин Синди, реално. Еден од најлошите играчи скоро. Опа! Видиш. Каспер Шмајхел. Супер, супер, добро. Не е лош пекот. Пишчек. Океј. Джонатан Та. Да видиме. Пробас. Ја мислев дека е Робен. Фейса. Океј. Тоа беше тоа за моето второ видео на овој канал. Ако ви се свиѓа, оставете лајк, ако не, дислајк, сабскрајбнете и тоа е тоа за ова видео, а ние се гледаме во наредно видео. Поздрав!